Добредојдовте во новото издание на Неделен микс, почитувани гледачи. Секако фокусот е на културата и во ова издание. Имам прекрасни гости, прекрасни теми, затоа ве поканувам да останете заедно со нас. Се уште можам нешто да сторам е романот кој годинава е добитник на Рациновото признание за најдобра прозна книга. Токму авторката на книгата која ја доби оваа посебна награда е моја денешна гостинка. Кето знаеме каква порака пренесува романот и зошто жанрот магичен реализам ја фацинира мојата гостинка. На мое големо задоволство, писателката Фросина Пармаковска е денеска гостинка во Неделен микс. Фросина, добре дојдовте. Ви благодарам на поканата, добре најдов. Пред се честитки за големиот успех, честитки за Рациновото признание, за Рациновата награда. Како се чувствувате? Ги средивте ли емоциите, впечатоците? Како беше да се биде дел, односно да се добие наградата Рациново признание на 61-то издание на Рациновите средби во спомен Костурницата во Велес? Да, фала ти. Чувството беше преубаво. Уште ги средувам впечатоците. Наградата за мене, ја примив таа награда, веќе го кажав тоа во повеќе наврати со голема возбуда, со голема радост. Воедно чувствувам кон таа награда голема одговорност, затоа што го носи името на нашиот голем Рацин, па така таа одговорност ја чувствувам и пред моите читатели и кон моето иднотворештво, но и пред се кон себе си. Од аспект на организацијата, Велешани на вистина прекрасно ги има организирано Рацинови средби. Организацијата беше одлична и на вистина сум многу задоволна. Фросина, можеме да ги скоментираме и фотографиите. Тие се дели од доделувањето на наградата. Сега кажете ни вие, какви емоции имавте вие во овој момент кога ја добивавте наградата? Да, па овде буквално се најсилните емоции. Ова е тоа, моментот на свечено доделување на спомен Костурницата во Велес од страна на градоначалникот на Велес. Тука е нели некој краток говор, обраќање. Останатите фотографии се од промоцијата на романот, која што се случи неодамна, февруари, а на тие фотографии се модераторот кој што беше Васко Попетревски и мојот издавач Ненад Стевовиќе од Илили. Така. Да позборуваме за самата тема на романот, се уште можам нешто да сторам. Имено, фокусот на нарацијата е токму на главниот лик и на неговите интимни чувства, размисли, стравови, со кои што не е секогаш во состојба да се соочи и запаѓа во меланхолични до депресивни кризни состојби. Вие и други теми обработувате во романот, за кои што малку подоцна ќе позборуваме, но ајде и сега да се задржиме конкретно на ето ова што го спомнам. Да, се работи значи за нарација во прво лице од машки лик. Расположението кое што еве и го спомнавте, депресијата, меланхолијата и други расположенија, секако се поврзани со темите. Некои во овој роман има повеќе теми, но еве би ги издвоила темата на загубата, на смртта, на љубовта, на инвитрото и сите нели чувства кои што доаѓаат после сите тие неуспешни обиди, стравот од исчезнувањето, всушност сето тоа што му се случува на ете на главниот лик е повод за да се појават тие чувства кои што се по мене нормална реакција. Обратно би било ненормално, нели човек да остане имун на такви ситуации, но тоа е, тој во еден момент доаѓа во животот, не е момент, туку е период каде што како да се движи по горница, по многу стрмна патека, врвот е се подалечен, се понедостижен, еден чекор назад може да биде чекор во провалија и токму во тој момент, на
во тој период се исцрпени тие чувства во кои што еве би го издвоила сепак и стравот, стравот од исчезнувањето, затоа што е ова е роман за исчезнување. И стравот е и како тема во многу други дела исто така присутен, а претпоставувам тоа е инспирирано од самиот живот, затоа што стравот е присутен па практично на секаде околу нас. Да, токму и така, баш како што кажавте, на секаде околу него, но тој се рефлектира внатре во него. Станува страшно, уште пострашно кога тој всушност чувствува дека исчезнува и внатре во себе, значи исчезнува неговото време, неговото име, образ, крв, се од него исчезнува и во очите на другиот, нели секогаш се откриваме во очите на другиот, кога веќе ќе види дека исчезнува од нивните очи, од себе внатре во себе, тогаш веќе се доаѓа до еден момент на криза кога мора нешто да се стори. Така. За жал, депресивните нарушувања се се поприсутни кај човекот. Што ве потикна да се фокусирате токму на овие теми и како се подготвувавте? Дали разговаравте може би со стручни лица пред да пишувате на овие теми? Па да, не само тука, за секој роман каде што навлегувам во некоја област која што не ми е мене примарна, се консултирам и со луѓе. Тоа е едниот пат, но и доста читам стручна литература, доста истражувам, фала Богу, денес е доста полесно, нели, со оглед на достапноста на информациите. Па така и тука, не само за депресијата, туку ќе ги споменеме и подоцна и некои други моменти од романот, доста истражував, но она што е уште поважно или еднакво важно како и истражувањето е да го почувствувате ликот. Значи, во тие последни месеци на пишување, не само овој роман, секогаш јас, ете, живеам доста поповлечено, практично живеам во тој свет повеќе отколку што во овој. Повеќе сум во таа реалност, каде што треба буквално да коегзистирате со ликот, да го слушнете неговото срце, неговите мисли, да го пипате неговиот импулс, да знаете буквално се во секој момент за него, како би реагирал на одредени работи, како би се чувствувал на некои работи. Тоа е еден процес на другарување, запознавање со ликот, кој што во последните месеци на пишувањето е доста интензивен. Да, навистина интересно. Ето, некако ни преточивте како всушност размислува авторот дека пишува и писателот, еве, исто така и вие. Какви сте, значи, кога се, ете, тие месеци пред да се финишира самата книга, пред да се заврши, комуницирате ли со надворешниот свет помалку, значи? Да, како се тоа изгледа? Видно помалку. Јас лично избегнувам во тие периоди гужви, многу луѓе, секако си одржувам контакти со најблиските, повеќе ми годат тие моменти, некои средби вака, еден на еден, но и доста патувам, ете, баш тоа е буквално бегство, и од тоа реалност и може да останете сами со себе, со својот роман. Овој роман го прошетав на доста вака интересни места, од Истанбул, кој што ми е вечна инспирација, до Тунис, до Битола во неколку наврати, но клучните денови кога ете тие последни читања и корекции ги правев, и веќе споменам, ги направи во Слепчанскиот манастир Свети Јован Претеча. Ќе се заблагодарам тука и на сестрите за приемот. Па, ете, ги спомнате сите тие фасцинантни места. Значи, факт е дека самото место дава некоја инспирација. Ете, и манастирот каде што бевте, но исто така и другите градови. Многу значи местото за самата инспирација, нели? Да, патувањето секогаш инспирира. Дури кога не пишувам, на патувањата секогаш се раѓа нешто. После ниедно патување човек не е наполно ист пат, дури да е тоа на некоја поблиска релација. Така. Како теми во романот се испреплетуваат и аферата на украдени бебиња во поранешна Југославија,
за кое што многу се пишувало и се истражувало и години по случувањата, за прашањата кои го мачат човекот денеска. Вие во претходните ваши романи не офаќате само една тема, туку се фокусирате на повеќе во вашите книги, така и овој пат. Но доста важни теми сте офатиле освен депресијата, како што ете и ове ги спомна. Да, мене овој случај, кој што не може ни да се нарече случај, туку е веќе нели деценијска пракса, многу долго ме интересираше како и тоа напредувањето на ДНК, технологиите е, и многу од тие приказни имаат и среќен крај. Така што да, за ова исто посебно истражував, читав и сведоштва на луѓе кои што биле инволвирани во тој процес и секако дека за мене тоа беше многу и шокантно и не може човек да биде рамнодушен на тоа. И ете веќе што ми спомнав шокантно, идејата баш од таа приказна ми беше да го излечам шокот, затоа што главниот лик не се предава на некоја еуфорија и среќа зашто ќе се пронајде со одделениот брат, нели? Напротив, тој доживува шок, тој го чувствува тој силен рез во неговиот живот од после таа средба. Откаде што тој клучниот момент и пресвртница во романот и во животот на главниот лик, моментот во кој што ќе тој страв што го споменавме претходно, стравот од исчезнувањето, ќе добие веќе неподносливи димензии. Да. Жанрот на кој пишувате може да се каже дека е магичен реализам. Сигурно воопшто не е едноставно да се испреплетат магичното и реалното. Па што беше тоа што ве фасцинираше токму во овој роман да го примените магичниот реализам? Да, магичниот реализам, одавна сум јас влюбена во магичен реализам, на таа тема ми е магистерската. Долго време сакав да напишам магично реалистичен роман, но не доаѓаше претходно. И тоа не може, барем јас не можам така да пишувам, како да си зададам нешто. Не доаѓаше, тоа беа сите реалистични приказни. Овде самото си дојде. Просто чудесните елементи кои што се среќаваат во романот, во различни форми, од преплетување на сонот и реалноста, до ете појавување на персонифицирана смрт и други моменти, еве да не ги откривам, просто природно си легна. И баш и го почувствував тој момент, таа разлика кога ненамерно, неусилено се пишува, ете, во овој случај, магичен реализам. Чудесните елементи природно си легнаа на реалистичното ткиво на приказната, кое во духот на магичниот реализам стои цврсто од почетокот до самиот крај. Фросина, за пораката на самата книга може би не треба толку многу да откриваме, за сепак да ги заскокоткаме нашите гледачи да ја прочитаат самата книга, но со какво чувство вие мислите или би сакале читателите да бидат откако ќе ја прочитаат? Па јас секогаш сакам на крајот да има некоја ведрина, нешто позитивно што ќе извлече читателот. Не би било нели благодарно јас да им кажувам или да им потенцирам некакви пораки, но и во минатите романи сакам, особено па кога се пишува за така траорни настани, за толку тешки теми, сакам сепак да има некоја ведрина, некоја свежина на крајот, да има некаков живот. Да, па добро, навистина убаво е да биде така и сепак некоја позитивна порака да ни пренесат од самиот роман. Вие и претходно имате добивано награди. Еве, ќе спомнам дел, вашиот втор роман, Вишнова хроника, влезе во финале за наградата Роман на годината. Исто така е преведен на бугарски и на украински јазик. А пак за романот Одбројување добивте награда Роман на годината за 2017 година. Што за вас представуваат наградите? Па мене ми се многу драги. Ете, тоа се награди кои што имаат убава, долга традиција, но
настрана од моите лични чувства, наградите кај нас се доста значени од друг поглед, просто за животниот пат на самата книга. Затоа што кај нас има и книжевна публика која што ги следи овие награди, но се повеќе пошироката публика ги следи и ги цени овие награди, а тоа секогаш има позитивен ефект врз читаноста на една книга. Еве, сега ќе споменам дека овој роман во моментов е во подготовка второто издание, така што ете, сигурно дека баре мал или поголемо влијание може да има и наградата. Апсолутно така е. И еве сега од темата за вашата книга би сакала и некои поинакви малку прашања да ви поставам, односно да си направиме разговор за нешто малку поинако, а сепак слично и нешто што е поврзано со младиот човек. Како гледате на младите, на потрагата по оне собствен идентитет, кон самопронаоѓањето? Да, па треба, вака, младите денес живеат во техничко-информацијско шизоидно општество, имаат голем избор, но со тоа нели доаѓаат и доста лоши работи. Треба мудро да бираат, но треба да бидат бескомпромисни во тој пат на нивно себе пронаоѓање. И еве, ако зборуваме за младите кои што сакаат да пишуваат или кои што почнуваат да пишуваат, јас ќе им порачам да бескомпромисно да се одадат на тој порив, затоа што тоа е порив, но тоа е само иницијалната каписла, потоа треба да следи многу работа. И исто ќе апелирам и на авторите од мојата генерација и на повозрасните писатели да ги поддржиме младите, затоа што тоа многу значи, затоа што еве и мене ме поддржал некој кога сум имала таква потреба. И мислам дека и за младите, особено еве во нашата земја, е многу важно да им помогнем ете на тој пат, без разлика дали се работи за пред институциите или пред публиката, дека треба да се поддржа. Да, и ми се чини дека се повеќе има и настани кога станува збор и за поезијата и за прозата, разни фестивали, читања, и ми се чини дека се дава шанса постепено на младите книжевници. Таков печаток како читател има. Да, се дава и мене многу ме радува. Тоа е вистина, ги споменавте, има доста настани, доста поетски читања. Во поетските читања се побројни, затоа што и поедноставен е концептот отколку е читања на прозни дела. Има доста настани и младите доста се ентузијасти. Баш неодамна учествував на еден настан посветен на надреализмот, каде што 80% беа присутни млади и го организираа млади. Мене ме радува тој ентузијазам и тоа ми дава една верба дека изследуваат убави години на македонската книжевност. Така е. Просирано успесите секој гледа на различен начин. Но колку е всушност тешко да се добие заслуженото признание? Колку пишувањето бара посветеност и истрајност? Па прво е тоа. Прво е работата и истрајноста, а подоцна по некоја случајност или среќа, ако дојдат признанијата, тоа е секако добре дојдено. Но прво, еве, за пишувањето роман треба голема посветеност. Нешто тоа споменав, нели, предходно. Таа е работа која што мора да ги поминете одредени сати, доста сати во денот, мислејќи на тоа, пишувајќи за тоа, живејќи во тој свет, и бара доста посветеност. А признанијата доаѓаат подоцна, се, ете, не треба да се фокусираме стрикно на нив кога работиме на делото, но ако дојдат подоцна, се убаво признание за работата и се секако добро дојдени. Ве ослободува ли пишувањето? Се чувствувате ли слободно? Повеќе од што и да било. Затоа што тоа чекорење во тој свет, тоа патување и буквално и метафорично, може да патувате со романот, секаде го носите, но патувате и внатре во романот. Ништо како пишувањето не ме ослободува повеќе. Таму нема граници, таму нема компромиси, таму буквално
сте слободни да создадете еден свет по ваша мерка, по ваша волја, по ваши убедувања. И еве сега зборуваме за успесите, но ајде малку да позборуваме и за темата неуспех. Што е за вас неуспех и сметате ли дека неуспехот е можеби пат да се дојде до успехот и до добриот резултат? Па тоа е секако дека може да биде и неуспехот дел за тоа што пишувањето книга е процесот. Кај мене, лично од година и пол, например. Но генерално во животот, мислев? Да, мислев да го поврзам во животот, веќе 10 години. Нормално дека има и поуспешни и понеуспешни моменти. Вистински неуспех е, она може би е клишено, се согласувам дека е неуспех кога ќе се откажете од нештото. Така што тој пат е долг и сигурно се надаваме чекаат уште години пишување, секако ќе има и повесели денови, ќе има и поуспешни книги, ќе има книги со подобар прием, но сето тоа е, мислам, нормално вот како дело од ова или од која било професија. Да. Вие сте писателка, верувам дека и сакате да читате книги. Што сакате да читате? Кои жанрови? И еве, што читате моментално? Да, жанрови не можам во моментов да издвојам затоа што читам доста и читам доста разновидна литература. Во моментов читам затоа што последниве година не повеќе од година еве посветено гучам турскиот јазик, читам една историска книга за раните периоди на Османлиската империја, паралелно читам еден автор, чи превод долго го чекав и многу му се радувам, сега бугарскиот писател Петар Денчев, романот «Малиот бог на земјотресот», некаде до пола сум и сега е одлична книга. Па, ето е препорака за нашите гледачи. Фросина ужива во разговорот, ви посакувам уште многу награди и признанија и уште многу инспирација за нови книги. Ви благодарам и за мене беше задоволство. Почитувани гледачи, писателката Фросина Пармаковска ми беше денеска гостинка. Се уште можам нешто да сторам, ја имате во книжаниците Или-Или. И токму преубав повод за гостување беше на авторката Пармаковска, е токму Рациновото признание за најдобра прозна книга. Ние секако ги читаме македонските автори и нивните дели, се радуваме секако на нивните успеси. За кратко се враќаме во неделниот микс, бидете тука. I'm back.